Почитувани, би сакал да ви ја претставам овогодинешната програма на Струмица Open Festival. Како што напомена градоначалникот, оваа година Струмица Open започнува на 25 јули, а ќе трае се до 19 август. Имаме 17 дена програма со вкупно 20 настани. Трите недели ќе бидат расподелени на: првата недела ќе ни биде култура и забава, втората недела спорт и рекреација и третата недела се музичките концерти. По култура и забава имаме отварање со македонски шлагери, подоцна во паркот имаме проекција на македонски филмови, две вечери, вечер на афоризми, вечер на поезија и завршуваме со фолклорен концерт во ритмот на традицијата. Продолжуваме на 6 август со еден настан за најмладите, кој што веќе е и традиционален, Баланс бајк. Потоа имаме велотура, борд геймс и шах во дворот на гимназијата Јане Сандански, стрит баскет, вежбаме во парк и ноќни патеки. И на крај, почнувајќи од 15 август, ги имаме музичките концерти, кои што верувам дека се најинтересни и најпосетени од страна на граѓаните. Првиот ден имаме завршен концерт на летната школа за гитара и оваа година овој концерт ќе биде посветен на нашата ѕвезда Тоше Проевски. Ќе бидат исвирени и испеани песни од Тоше Проевски. Следниот ден имаме концерт на Air Strings и исто така концерт на Битолскиот камерен театар заедно со Александра Јанева, Наде Талевска, Ѓоко Таневски и Ристо Самарџиев. Концертот е под наслов „Најдобрите македонски хитови“ и истиот ќе биде на сцената во градскиот парк, веднаш до езерцето. Следниот ден имаме концерт на U4U, а подоцна концерт на Игор Џамбазов. На 18 го имаме настанот кој што градоначалникот веќе го напомена, во чест на Гоце Арнаудов, „Ајда беше стрела“ песната, на кој што настан ќе имаме музичари од цела Македонија, секако голем дел и од Струмица, и ќе изведуваат негови песни. И на крај, последниот ден, на 19 август, завршуваме со Коста Хаџикојчев, а подоцна концерт има Владко Лозановски.